Со извонредната изведба на претставата „Фантазмагорија“ на театарската група „Дан Пурик“ од Романија, синоќа во Македонскиот народен театар беше отворено четвртото издание на театарскиот фестивал за пантомима и физички театар „Памфис“. Ја поканувам госпоѓата Емануела Амихај од Израел да го прогласи фестивалот за отворен. Го прогласувам четвртиот Памфис за отворен. Неверојатно вешти и синхронизирани во движењата, четворицата актери ја воодушевија публиката, која зрачеше со позитивна енергија кога излегуваше од салата. Претставата наликуваше на бајка која беше извонреден спој на пантомима и циркус. Врвот на вечерта беше огромниот жолт балон кој ги остави без див насмевнатите гледачи. Непосредно пред свеченото отворање на Памфис, во фоајето на Македонскиот народен театар, дополнително театарско уживање понуди нашата независна театарска група „Театрос“. Понатаму во текот на фестивалот ќе можеме да видиме уште пет претстави со изведувачи од Шведска, Данска, Израел и Полска. Како што претходно најави актерот и организатор Трајче Георгиев, годинава љубителите на театарската уметност ќе уживаат во еден европски и ексклузивен фестивал. И за прв пат на овој фестивал публиката ќе може да види една буто претстава, која што не е во онаа класична смисла на жанрот буто, оној јапонски што сме го гледале, што го познаваме, туку една уметничка транскрипција и истражување во однесувањето на телото на сцена во одредени услови. Тоа е претставата „Парче“. Името на театарската компанија е Суен Буто Компани и ни доаѓаат од Шведска. Веднаш по буто претставата на 15 март ќе има дискусија на која присутните заедно со професорот Владимир Милчин ќе разговараат за жанрот буто. Овогодинешното издание на фестивалот за пантомима и физички театар ќе биде затворено со претставата „Подарок“ на Момо театарот од Полска на 16 март во Младинскиот културен центар. Памфис и овој пат има натпреварувачки карактер.